Почитувани колеги, јас да ви посакам добре дојде. Денес имам особено задоволство, имам голема чест да ја промовираме на некој начин нешто што со години го работиме, меѓутоа го работиме обидувајќи се да ја спасиме честа на една професија која е многу убава, но која за жал во Македонија во овој момент е фрлена на најниско можно дереже во последниве 26 години. Како работна единица на Цивил Центар за Слобода, на невладината организација Цивил Центар за Слобода, Цивил Медија постои од март 2009 година и за сето тоа време се обидува да влијае на подобрување на ситуацијата околу слободата на изразувањето, околу слободата на јавно изречениот збор, околу најмногу, најважно слободата на медиумите. Во овие, речиси веќе 8 години се продуцирани илјадници содржини, а од летото 2014-та на нашата страница Civil.org.mk една мала екипа, во мешана екипа на активисти и млади новинари со подршка на двајца-тројца професионалци до сега продуцираше и пласираше околу 5000 содржини. Тоа се и текстови, и фотогалерии, и видео содржини, и таа мала екипа, за која со гордост ќе кажам дека си ја изврши задачата во овие две години многу повеќе и многу над моите очекувања, може да се гордее со тоа што го направи, особено заради тоа што за сето време се обидувавме да ја задржиме рационалноста, да ја задржиме балансираноста и објективноста, колку е тоа воопшто можно во ова лудо време во кое живееме, и да бидеме не конкуренција, туку помош на новинарите. Токму затоа е лиценцираноста на Creative Commons, која имавме од 4.0, до сега овозможуваше комплетно пренесување на сите содржини, ние тоа и го баравме од колегите во другите медиуми, да пренесуваат слободно се што се објавува на веб страницата Civil.org.mk. Таа веб страница веќе од понеделник останува како организационен сајт на Цивил Центар за Слобода, на кој понатаму ќе бидат објавувани соопштенијата на Цивил Центар за Слобода, на кои ќе бидат најавувани сите активности во сите проекти кои Цивил ги спроведува низ државата и во кои ќе бидат пласирани содржини кои се стриктно поврзани за дејноста на Цивил Центар за Слобода. Паралелно со тоа, веќе две години ние покрај тројазичната страница Civil.org.mk, веќе две години функционираат три портала, информативни портали, Civil.media.mk, Civil.alb.info и Civil.today на македонски, албански и англиски јазик. Овие два од понеделник, Civil.media.mk и Civil.alb.info, ќе бидат сродни портали за сега, речиси исти содржини и на македонски и на албански, со идеја во догледно време на обата портала да бидат објавувани оригинални содржини на обата јазика, кои со време ќе бидат преведувани од македонски на албански и обратно. Екипата останува мала, но отворена за сите новинари од Македонија кои сакаат да соработуваат со сега веќе Civil.media.mk, и со влезот во медиумскиот простор искрено се надеваме со лиценца да Creative Commons 1.0 овој пат, значи понатаму да се пренесуваат сите содржини кои ќе бидат објавувани со нормално наведување на изворот и кај електронските медиуми доколку е тоа воопшто можно и со хиперлинк до оригиналните содржини. Она што сакаме да постигнеме е не да бидеме конкуренција на постоечките електронски медиуми, туку наместо компетитивноста да понудиме кооперативност и комплементарност, да понудиме се она што ќе го објавиме и што ќе се обидеме да биде избалансирано и максимално професионално напишано, снимено и фотографирано, да биде преземено од сите оние кои во тоа наоѓаат некој свој интерес, да биде цитирано нормално, но со тоа и меѓусебно да си помогнеме како професија која, реков и на почетокот, за жал, е турната на дното.
за македонскиот журнализам. Немаме време да зборуваме, оти имаме панел дискусија, која отвориме дискусијата за новинарството во Македонија, ќе биде една долга и тажна приказна. Но она за што, верувам, ви е познато дека и до сега се залагавме, а сега особено, ќе биде враќањето на Македонија во редот на оние цивилизирани држави во светот, во кој постои слободата на изразување на ставот, во кој постои слободната мисла, во кој постојат на крајот на краиштата слободни медиуми, какви се надеваме, ќе бидат и новите два информативни портала, кои веќе од понеделник ќе бидат присутни во македонскиот медиумски простор, и кои ќе се разликуваат од досегашниот Цивил ОРГ МК со тоа што нормално ќе бидат малку пошироки, и во областта на обработувањето на темите, која досега беше концентрирана само и само на главно на човековите права, социјалната правда, синдикализмот и маргинализираните заедници, а сега веќе со сето она што го интересира еден просечен жител на Македонија, значи покрај политиката и општеството секако, и културата, и она на што најмногу ќе посветиме внимание, да биде еден полигон за слободна, навистина слободна мисла, за опинион мејкери, за колумнисти, за луѓе кои знаат, умеат и сакаат нешто да кажат, такви за жал има се помалку, но да се надеваме дека и овие два медиума ќе им отворат и простор и ќе им дадат шанса на сите оние кои умеат да понудат нешто ново, некоја промена, нешто што ќе не излече од ова дно на која сме потонати, да го искажат слободно и отворено и на Цивил Медија МК и на Цивил Алаба Инфо. Да не должам повеќе, сите кои секојдневно влегуваа на Цивил ОРГ МК, продолжите тоа да го правите на новата адреса. Ние имаме и други портали кои работат и чии содржини се присутни, како Green Civil, како CLP, порталот кој е посветен на граѓанските новинари, и кои и понатаму ќе бидат дел од медиумската продукција на Цивил Медија. Сите тие, секој на свој начин, покрива по некоја сфера од интерес на живеачката во Македонија. Сите тие и понатаму ќе бидат само подршка на двата нови, ајде да речам, двата нови учесника во македонското медиумско живеење, и јас ве повикувам и сите вас и сите колеги да соработуваме, да споделуваме, слободно да ги пренесувате текстовите од Цивил Медија и од Цивил Алаба Инфо, и на некоја следна пресконференција или може би уште подобро и панел дискусија, да земеме и да дискутираме и да полемизираме до каде ни дојде новинарството и дали и со овие два нови портала успеавме барем нешто да промениме кон позитива. Јас толку ви благодарам.